На првиот ден од предизборната кампања, кандидатот за градоначалник Николчо Илиев ја одржа својата прва пресконференција на која направи кратко резиме на дел од поважните проекти со кои ја бара поддршката од граѓаните на општина Кочани. Во придружба на кандидатите од листата за советници на коалицијата на СДСМ, Илиев зборуваше за потребата од позитивен амбиент во кој граѓанинот ќе биде на прво место. При тоа истакна оти е неопходно да се работи на проекти за подобра иднина на целата општина. Тоа значи дека ќе градиме по план, ќе обезбедиме инфраструктура за сите, улици, патишта, водоводи, канализации, според потребите на граѓаните, подеднакво и во градот и во селата. При градењето и планирањето најстрого ќе водиме сметка за здрава животна средина. Чистата вода и воздухот не се луксуз, туку потреба на сиот жив свет. Јавното комунално претпријатие мора да нуди професионална услуга преку намалени трошоци за граѓаните. Депонијата во Бели да се дислоцира. Должни сме да ги вратиме рейтингот на Кочани како најчист град во државата, да обезбедиме услови за здрав живот за сите. Во обраќањето до граѓаните, Илиев ја нагласи и потребата од заемна соработка и услови за достоинствен живот на сите граѓани. Наша заложба ќе биде да обезбедиме повеќе пари кај граѓаните и општината. Да ги здружиме стопанствениците, општината и граѓаните, со единствена цел нови и подобро платени работни места. Чесна и одговорна работа ги носи пари директно кај граѓаните. Општината мора да биде отворена и услужна. Граѓаните да учествуваат во креирањето на буџетот, во носењето на одлуки и во контролата на власта. Правилно располагање со приходите и разумно трошење. Чесно и одговорно, за да има живот за сите. Сега е вистинскиот момент да воспоставиме нови стандарди во работењето и во живеењето во нашата општина, да има живот во Кочани за сите. Јас сум Илиев Николчо, а Кочани е мојата општина. Илиев најави дека во рамки на кампањата и во наредните денови предвидени се негови обраќања до гласачите, преку кои ќе ги претстави проектите што треба на општината да ѝ донесат поразличен квалитет на живеење и развој од досегашниот.